Now it's time for Oro Makedonsko with the latest news and best music from Macedonia with your host Boško Rajčalski. Dragi slušatelji, dobar dan. Ja slušate makedonskata radio programa Oro Makedonsko. Svekoje nedela su početok 3 časa od poplane na WNWI 1080 AM so vaši odvoditel i urednik Boško Rajčalski Pelisterski. Za svite komentari na kritiki ili sugesti telefonirajte kaj mene na telefon 810-335-5552. Почитувани слушатели, ви посакуваме пријатно неделно расположение. Најтопли поздрави од Република Македонија до сите вас, драги наши брајки и сестри, драги слушатели и пријатели од Детройт и од Чикаго на радиопрограма Оро Македонско. Радиопрограма, која е една од најдолговечните и годинава слави 50 години од своето постоење и својата голема мисија. Поздрав и до уредникот, до колегата Бошко Рајчовски Пелистерски. Следи блокот вести од стариот крај со јавувањето на Фиданката Наскова. Топ тема и ден и ној кој Република Македонија е референдумот на 30. септември и прекрстувањето на нашата татковина и секако европскиот пат на земјава. Се друго е во втор план. Кампањите кои се водат за да излези народот да гласа и тие што се против излегувањето се жестоки. Жестоки како ретко досега. Намегдан се вади се и се што, летаат кавги и искри напади меѓу власта и опозицијата, меѓу партии и коалиции, па дури и меѓу пријатели и семејства. А во Европската Унија, повеќе ми наукажуваа дека кој знае дали Македонија ќе влезе и по десетина години, но името се бара да се смени час побргу. Многу странски политичари дојдоа и замина од Македонија со една порака, речи си со и став, дека без референдумот, значи без договорот со Грција, нема евроинтеграција на републикава. Тоа били историски договори и единствена шанса. Високи представници од разни земји, вклучително и Брисел, бара да немало мешање од надвор, а од друга страна поголемо мешање од ова што се случува здравје. Изминатите две недели Република Македонија ја посетија американскиот државен секретар за одбрана Джеймс Матис и помошникот државен секретар Вес Мичел, а во четвртокот во Вашингтон на средба со подпресателот на Соединетите американски држави Майк Пенс беше премиерот на македонската влада Зоран Заев. Во сите овие посети и разговори е истакнувана поддршката од Вашингтон за договорот со Грција и престојниот референдум. Подпресателот Пенс пренел и порака од пресателот Доналд Трамп со честитки за лидерството во спроведувањето на реформите, необходни за наш прием во НАТО и во Европската Унија. Премиерот Заев го поканил подпресателот Пенс до година да дојде во Македонија и заедно да го прослават влезот на нашава држава во НАТО. И францускиот претседател Емануел Макрон вчера се приклучи во меѓународната кампања и преку видео се обрати до македонската јавност, ниту еднаш не споменувајќи не со името освен кога рече Северна Македонија. Макрон потенцира дека 25 години двете земји имаат дипломатски односи, заедничко минато и поврзани судбини меѓу нашите народи, чии корени се длабоки низ вековите. Тој бил запознат со критиките и полемиките кои се водат и знаел дека договорот не е совршен, но го поддржува Макрон целосно и силно. Францускиот претседател бил одлучен за Северна Македонија, а договорот бил добар за републиката, регионот, па дури и за Европа. Рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров негираше дека Москва се меша во тоа каков да бидел резултатот од референдумот за името во Македонија. Лавров потврдува дека Русија со ништо не се обидела да влијае околу гласањето, а рече дека гледаат како многумина европски и американски функционери навиваат за референдумот. Но ке биде ли обезимена и Македонската православна црква, па ке се нарекува Охридска архиепископија? Така ли и се крои капата на нашата света црква? Алармот е вклучен од како грчка политичка партија ја поздравила одлуката што Македонската црква наводно побарала од Цариградската патриаршија да ја прифати МПЦ под името Охридска архиепископија. Барањето за прекрстување го подпишал премиерот Заев. Исто така, медиуми реагираа кај нас зошто била преправена изјавата на премиерот Заев дадена за време на престојот во Америка, кога Заев рекол дека Македонија е една, дека нема друга Македонија во светот освен нашата, бидејќи северниот дел од Грција е Грција, а западниот дел од Бугарија е Бугарија. Веднаш таа вест дека во Атина со тоа биле шокирани, па од македонската информативна агенција била преправена изјавата и во новата верзија се вели дека имало регион Македонија и во Грција и во Бугарија. ВМРО-ДПМНЕ е денес имаше протестен марш низ улиците на Охрид, а подпресателот на оваа партија Александар Николовски деновиве каша дека уставните измени кои се однесуваат на промена на името
кои веројатно ќе се гласаат во декември во нашиот парламент, биле скроени, биле напишани од Грција и испратени до владата. Но во јавноста ќе се глумело дека се пишувани тука. Власта негира. Премиерот Заев рече дека тоа што ќе се смени во уставот немало да биде пријатно за народот. Често се бара да се знае уште пред референдумот што ќе биде кастрено и прекрстувано во уставот. Арнама од владата повторија дека тоа ќе се знае по 30 септември. Државната изборна комисија повтори дека за да бил успешен референдумот, на гласање треба да излезат половината плюс 1 кои ги има запишано во избирачкиот список. Освен тоа, половина од излезените плюс 1, доколку гласаат за, тогаш ќе бил валиден. Уставниот суд на Република Македонија го отфрли барањето за да се оцени колку референдумот изгласан од парламентот на 30 јули е уставен и законски. Само 20 судии биле за, додека другите биле против. Известителот, судиката Елена Гошева, побарала стопирање на сите активности за референдумот, бидејќи прашањето е нејасно и содржало 8 одговори, а министерот за надворешни работи Димитров немал право да склучува таков договор. Меѓутоа, останатите од мнозинството судии беа против запирањето на подготовките за гласањето на 30 септември и тоа ќе се одржи. Партнерот во грчката влада, министерот за одбрана Каменос, продолжува со разни навреди и негации на Македонија и македонскиот народ. Да сме чекале 35 и да сме свателе дека сме биле бугари словени, а албанците се обидувале да земеле дел од земјава со некаква голема Албанија, рекол Каменос. Портпаролот на грчката влада Занакопулос кажа дека ти не има меѓународна обврска да го ратификува договорот од Преспа откако Република Македонија ќе ги заврши сите задачи. Во Америка престојува претставителот на Република Македонија Ѓорги Иванов со сопругата Маја. Иванов ќе се обрати од говорницата на Обединетите нации на 27 септември, а ќе има и средби со генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш и со повеќе државници. Се разбира и со македонски иселеници во САД. Во Детроит Иванов одржа предавање на Универзитетот Вејн, а за време на средбата со наши сонародници во овај град, претставителот рекол дека тој нема да гласа на 30 септември. Бидејќи за суверена слободна Македонија, веќе Иванов гласал пред 27 години, на 8 септември 1991-та, и дека прашањето за името и идентитетот е постаро и поскапо од секој устав, од секоја влада, од секоја партија и преседател, кажал Иванов. Продолжуваме со вестите. ВМРО-ДПМНЕ ја обвини власта предводена од СДСМ дека не запирала со расипништво, дека ја ставила во борш Републикава за нови 57 милиони евра кои никој не знаел каде завршувале тие пари и кога немало нови проекти, нови инвестиции, а стандардот опаѓал и луѓето едва и врзувале крај со крај. Од ВМРО укажуваат уште дека откако е СДСМ на власт, јавниот долг на земјава за прв пат во историјата на Македонија надминал 5 милиарди евра, а државниот долг 4 милиарди евра. Од СДСМ ги негира обвиненијата дека расипнички се задолжува, туку дека лани бил намален долгот и воделе сметка задолжувањата да бидат со пониски камати. Продолжуваат судењата на над 30-мина за ланското влегување на народот во парламентот. Има многу искази, сведоци за и контраргументи. Маратонски дури 14 сати траело едно судење пред некој ден, до ноќните сати што предизвикало револт кај адвокатите на бранителите. Полицијата ги засилила контролите за откривање и пресметка со мрежата на друга во Полошкиот крај. Привела околу 70 луѓе во Тетовско-гостиварскиот регион на возраст од 15 до 46 години. Се сомничат за вмешаност со марихуана, хероин и кокаин. Темата бегалци е постојано актуелна. Ке биде ли притисната Македонија да прима и дотвора кампови ни земјава? Народот е против. Судејќи според разни најави од странство, не е крај на бегалската криза која пред нецели две години ја заплисна Република Македонија со милион бегалци. Експерти предупредуваа дека мигрантската криза е сериозен безбедносен проблем. Уште неколку вести. Вчера многу гости присуствуваа на деновите на гравот во селото Теарце во Полошкиот крај. Над 100 кг граф и 100 кг домашна алва биле послужени. Весело и дружелюбиво беше во Тетовско Теарце во овај изминат викенд ден. Од Нова Градишка во Хрватска, каде што загина македонската и балканска поп звезда Тоше Пројски, тргнале со велосипеди кавадарчани. Тие во чест на младиот и прерано починат пејач ке возат 7-8 дена, минувајќи околу 1100 км до родното Крушево на Тоше Пројски. Македонскиот филм «Исцелител» е избран да биде кандидат од Републикава за наградата Оскар во 2019 година. Таа одлука е прифатена и одобрена и од Американската академија за подвижни слики.
Синојка во Битола беше свечено отворен меѓународниот фестивал на филмската камера Манаки. Во Битола допатува и познатата италијанска глумица Клаудија Кардинале. Таа е добитник на Златната камера 300, додека англискиот кинематограф Роджер Дикинс е награден за животно дело. Идните дена во Бабам Битола ќе бидат прикажани 90 филмови од најпознати светски фестивали. Тоа беа вестите од стариот крај од Република Македонија. Драги браќа и сестри, драги слушатели и пријатели, ви посакувам на сите вас убав ден, среќен ден, каде и да сте, со кого и да сте. Драги слушатели, следува излагање на председател Ѓорги Иванов на сношниот гала банкет во Детройт. Да го слушниме. Кое е спротивно на досега изградените државни позиции.
to ne je rezultat na nacionalen konsenzus i je doneseno bez moje znanje i bez moja zoglasnost. Dami i gospodi, site se prešuvat što će se slučiti ako ne se prihvati konečno da spogodba od respa. No mnogo považno je prešanje to koji se posljedicite ako se prihvati spogodba. Smetam neka ova spogodba je štetna i porazitelna za Republika Makedonija. Prihvaćanje na ova spogodba ima nesogledljivi posljedici po makedonskata država i makedonskiot narod. S ova grčka spogodba ne se jakne makedonskiot identitet, tuku pravno se ukinuva makedonskiot narod. Не се потврдува туку се менува македонскиот државен и институционален идентитет. Не се унапредува, туку се деградираат нашите стекнати права. Членот 3 од спогодбата вели дека секој од страните се обврзува да го почитува суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на другата страна. А токму со содржината на спогодбата се негира суверенността и политичката независност на Република Македонија, бидејќи се дозволува мешање во нејзините внатрешни работи. Според спогодбата, последниот збор ќе го имаат грчките, а не македонските парламентарци. Со ова спогодба Република Македонија се доведува во положба на подчинетост и зависност спрема Република Грција. Поради членството на Грција во Европската Унија и НАТО, постои дисбаланс на моќта и условеност на Македонија од страна на Грција. Со ова асиметрична спогодба, вистината на доминантната страна станува доминантна вистина. Веќе нема да има македонски народен театар, македонска радиотелевизија, македонска академија на науките и уметностите, па дури не и македонска православна црква. Ваков договор не ги обединува македонските граѓани, туку дополнително ги поларизира и го поларизира македонското општество. Со овој договор се поништува обштествениот договор што го постигнавме кога прогласивме независна и суверена држава. Речиси три децени Грција тврди дека Република Македонија е вештачка форма. Но вистината е дека токму со ова спогодба се создава вештачка форма, која не е израз на волјата на македонскиот народ и македонските граѓани. Со ова спогодба се создава нов субјект, нова држава која ќе биде анационална. Наједноставно кажано, последиците од ова спогодба може да се сумираат во една реченица. Она што грчката држава им го направи на македонците во Грција, сега со ова спогодба сака да им го направи на македонците во Република Македонија. Да ги обезличи, да ги обезимени, да ги замолкне. Не сакам да видам погрешно разбран. Јас се залагам за партнерство и пријателство меѓу Република Македонија и Грција, меѓу македонското и грчкото општество. Но, за да биде трајно, тоа пријателство треба да се темели на здрави основи. Ако единствениот начин да се задоволат и рационалните барања на грчката страна и со наметнати мерки кон македонската страна, она што добиваме се односи без доверба. Овој договор не ги приближува, туку ги оддалечува македонскиот и грчкиот народ. Грчкото и македонското општество треба да научат како заеднички да живеат и покрај нивните најдлабоки разлики што ги разделуваат. За да имаме вистински, траен и одржив договор, потребно ни е диалог наместо монолог, аргументирано убедување наместо присилно наметување, доверба наместо недоверба. Знам дека и вие, како македонска дијаспора, сте загрижени за ова состојба, бидејќи се што се прави во татковината неминовно се рефлектира и на дијаспора. Запознаен сум од вашите многобројни писма, од сербите со представниците на вашата организација
и затоа ја користам ова прилика за да ви се заблагодарам за сета поддршка и за сета помош што ми ја давате во овие навистина тешки времиња. Не смеја да се заборави дека Република Македонија не е само држава на македонските граѓани што живеат во неа, туку и татковина на секој еден од вас, од припадниците на македонската диаспора. Почитувани присутни, изминативе недели во Република Македонија речи секојдневно доаѓаат високи странски представници да ги убедуваат македонските граѓани да излезат на референдумот и да ја прифатат грчката спогодба. Но при тоа се заборава дека без вистински реформи, без борба против корупцијата, без борба против партискиот елитизам и клиентализам, нема членство ни во Унијата, ни во НАТО. И да се прифати штетниот грчки договор, и да се промени македонскиот устав, членството во Европската Унија и НАТО не следува по автоматизам. Речи си секој од тие странски представници со кои се среќавам, ми го поставуваат прашањето, кој е мојот став во однос на референдумот за спогодба? Ова е мојот одговор. Во своето обраќање до македонските граѓани во очи на референдумот за независноста во 1991 година, председателот Глигоров истакна дека референдумот треба да биде потврда дека македонскиот народ е народ со долга историја, со разбудена демократска свест и дека со тој референдум самостојно и одговорно треба да испише нова страница на собственото битисување. Со референдумот за грчката спогодба се брише таа придобивка за која се произнесува македонските граѓани во 1991 година. Сакам да ги подсетам македонските граѓани дека во согласно со член 7, став 3 од Законот за референдум, никој не може да биде повикан на одговорност за гласање, односно негласање на референдумот. Секој граѓанин има право да одлучи како ќе постапува во однос на овој референдум, да излезе и да гласа, или пак да не излезе и да бойкотира.
Конституција, дека ќе го почитувам уставот и законите. Не отсадувам от таа моја заклетва и затоа на 30 септември нема да изразам на вас. Слушатели, го слушнахте излагањето на председателот доктор Ѓорги Иванов сношти во Дантаун во Детройт. А спонсор на ова излагање е Kia Winbrook од Winbrook Ford Dealer. Уште еднаш благодараме на председателот на убавите зборови, благодараме на Kia Winbrook што се спонсори на ова излагање. Време е вашата стара кола да ја замените со нова. Ако до сега не сте возили Kia, време е вашата нова кола да биде Kia од Wilbur Kia Ford Dealer, кој се наоѓа на 7301 South Kingery Highway, Road 83, само една милја северно од Македонската црква Свети Кирил и Методи. Прашање има. Зошто колите на Kia се најбарани? 100.000 мили гаранција или 10 години со 0% интерес. А што е најважно, ако вашиот кредит не е баш најдобар, Kia ќе ви овозможи 100% да ви биде одобрен кредитот. А вашата стара кола ќе ви ја оценат повеќе од што очекувавте. Во Kia работаат 7-8 македонци, вие само треба да телефонирате на 630-986-5000. Секретарката Кристина Билковска любезно ќе ве сослуша и прашите: сакам да зборувам со Драган, Трајче или Дени од Селс Департмент кои продаваат коли. Или пак сакам да зборувам со Зоран Соберски во Бадишап, а Симеон Талески во Департмент за делови. Уште утре телефонирате кај Кристина на македонски јазик, любезно ќе ви помогни вашата нова кола да биде Kia од Kia Ford Dealer, кој се наоѓа на 7301
Stingeri Highway Route 83, телефонот 630-986-5000. Неслучајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација. Браќата Джордж и Јосиф Атанасовски инвестираа повеќе од 80 милиони долари на непосакуваното место во светот – Ормонд Бич. Стамбиниот комплекс Ормонд Ренесанс со супер луксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници. Се на едно место. Плажа, шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Те очекуваме. Телефон 386-451-5299. Повторувам, 386-451-5299. Колку близко е телефонот, толку близко е стариот крај, Скопје, Белград, Загреб, Софија, Солун или било каде на Балканот. Ако патувате со Mac Travel, ефтино, брзо, точно и удобно, ќе патувате преку Mac Travel и Лили Маркович, телефон 773-883-0600. Вие не треба да одите во низината канцеларија, Лили преку телефон за неколку минути ќе ви направи резервација за било кој дел на светот. Лили е долго во својот бизнес, одлично си ја знае својата професија. Доколку е телефонот зафатен, оставете порака, Лили ќе ви се јави. Напишете на имейл info@mactravel.us или појдете на незината веб страница www.mactravel.us. Колку близко е телефонот, толку близко е стариот крај, ако патувате со Mac Travel и Лили Маркович. 773-883-0600. Ви посакуваме стрекен пат со Mac Travel. Добар дан, ја сам Лели Марковиќ, власник Mac Travel Agency, а ви слушате македонски радио програм Оро Македонско. Hello, this is Jim Burns of Burns Funeral Home in Crown Point. Our phone number is 219-769-0044. We appreciate the trust and confidence of our Macedonian friends and community in their time of need. Во најтешки и најжалосни моменти, драги слушатели, обратете се до Burns Funeral Home, кој се наоѓа недалеко од Македонската црква Свети Петар и Павле. Правете бизнес кај нашенците, а со тоа сами си помагате, а за тоа зборува следната порака. Кога планирате веритба, шао, свадба, кршевка, роденден, graduation или било каква веселба, потоа за погреби и параштаси, користете ги услугите на нашите три македонски сали за 100, 200, 500 или повеќе души, користете ја салата при Македонскиот културен центар на Македонската црква Свети Петар и Павле во Crown Point, телефон 219-662-9114. А во Чикаго, при Македонската црква Свети Кирил и Методи, телефон 630-654-0016 или салата при Македонската црква Света Петка, телефон 773-486-0756. Ги помагате нашите цркви, сами си помагате, а што е најважно, вие и вашите гости ќе се осеќате како да сте дома. Следува цркно излагане од свештеникот при Македонската катедрална црква Свети Петар и Павле од Краун Пойн, отец Георги Глигоров. Отец Георги, повели. Последното неделно Евангелие ни кажа дека талентот е онаа сила која Господ ни ја дава за да исполниме неговата заповед на љубов кон Бога и ближниот. Во денешното Евангелие пак Светата Црква ни ја покажува примената на талентот на дело во живот. Во духовниот живот талентот ни е даден за да ги исполниме заповедите.
но гревот не попречува да ги исполниме тие заповеди. Потоа следува борба во која ние ги стекнуваме Христовите квалитети. Денешното Евангелие ни покажува еден од тие квалитети, а тоа е длабокото смирение, понизноста на жената Хананејка. Мајката молела за исцеление на незината керка. Таа повикувала кон Господа: «Помилуј ме, Господи, сине Давидов, керка ми жестоко се мачи од бес». И видете како Господ ја испитал. Прво не ја одговорил ниту збор. Дури учениците не можеле да го поднесат тоа. Пристапувајки му го помолиле: «Отпушти ја, зашто вика по нас». Но овде Господ не само што продолжил да не ја обраќа внимание, тука едноставно ја отфрлил: «Пратен сум само кај загубените овци од домот Израел». Зар не се случува истото со нас? Најпрво се чини како Господ да не ја слуша нашата молитва, а потоа низ околностите на нашиот живот како да не отфрли. И колкумина од нас во тој момент престануваат да се молат. Но не и Хананејката. Пристапувајки таа му се поклонила и рекла: «Господи, помогни ми». А Господ тој ја споредил со куче. «Не е добро да се земе левото од децата и да се фрли на кучињата», рекол тој. Невозможно е човек да биде попонижен од ова. Ама жената се согласила: «Да, Господи, но и кучињата јадат од трошките што паѓаат од трапезата на нивните господари». Тука се остварила победата на смирението. Тука се срушил привидниот зид меѓу Господ и Хананејката. «Жено, голема е твојата вера, нека ти биде по желбата твоја». И нејзината керка се исцелила во истиот час. Браќа и сестри, во секоја религија, па и во атеизмот, постои одреден систем на вредности, морал. Но во христијанскиот морал постои нешто што го разликува него од сите други. Постои еден порок, греф, од кој што не е слободен ниту еден човек на светот. Тоа е гордоста. А според христијанското учење, најголем греф и најстрашно зло е гордост. Развратност, избувливост, алкохолизмот, алчност. Сиве овие нешта се ситница во споредба со не. Имено поради неа ѓаволот станало на што е. Гордоста наведува кон сите други гревови. Тоа е состојба на духот апсолутно спротивна на Бога. Поради заслепеноста од гордоста, стануваме безчувствителни за другите околу нас, секогаш поставувајќи се себе си на прво место, секогаш мислејќи дека сме во право, а другите грешат. И токму поради ова стануваме премногу раздразливи, кога некој ќе не укори или навреди, па страдаме затоа што суетата ни е повредена. Тоа е духовна болест која треба да биде исцелена. За разлика од гордоста, спротивната добродетел христијаните ја нарекуваат смирение. Терминот смирение не означува смирување, во смисла кога некој е вознемирен или разневен, па му велиме да се смири успокој. Во црковниот јазик, со смирение се означува понизност, односно она спротивност на гордоста и високоумието. Во денешно време, за жал, смирението не е многу популарна доброст. А во христијанскиот духовен живот, таа е една од највозвишените добродетели, која многу тешко и болно се стекнува, зашто патот до неа е низ претрапување на понижување, навреди, клевети и различни искушенија. Во преданието на црквата е запаметена една анекдота со светиот Ава Антони, кој во една прилика со својот духовен вид ги видел сите мрежи на ѓаволот распространети по земјата и воздигнувајки рекол: «Кој ли ќе може да ги одми?» За потоа да слушне глас што му одговорил: «Смирено мудрието». Во таа смисла, смирението представува најбезбеден и скратен пат со кој можеме да ја стекнеме изобилно благодата Божја и спасението на нашата душа. А без смирението нема ниту благодат Божја, ниту добродетел. Без смирение нема ниту спасение. Смирените зборови на жената Хананејка, како одговор на Христа, и кучињата јадат од трошките што паѓаат од трапезата на нивните господари, се зборови кои се пренесувале на сите векови и стигнале до нас, и тие даваат надеж на сите оние што се целосно безнадежни. Од нас зависи дали ќе имаме полза од нив или ќе ги презреме. Можеме ли да се смириме како што жената се понижила себе си? Талентот ни е даден, и ако е така, тогаш да, можеме.
Само што ние треба да сакаме да прифатиме ваква мера на смирение. И мораме да прифатим. Тогаш и само тогаш ќе го наслушнеме одговорот на Господ. Нека ти биде по желбата твоја. Драги слушатели, минатата сабота, т.е. недела, имавме интервју од Цариград, Истанбул, со мојот колега Миленко Миленковски. Денес, како што знаете, се наоѓам во Нис, односно Кан, Франција, од каде го водам ова интервју во Марио Хотел, заедно со мојот драг пријател, доктор Левтер Манце. Со доктор Левтер Манце имавме направено порано едно интервју, многу интересно, доста интересно беше. Меѓутоа, денес ќе направиме едно друго интервју со оглед дека државата ни се крле, се наоѓа во една ситуација каде ќе го прашам докторот како тој мисли од негова гледна точка. Вие кои бевте во Лубен на 1 август, доктор Левтер зборуваше пред плочата во Лубен пред мојот дом. А ево и сега ќе го прашам најпрво, доктор, каде си роден, каде отиде, што деца бегалци и сите тие работи во кратко? Во 1935 година сум роден големото село Загоричени, Костурско, којто и во македонската песна народа македонски се пее. Во 48 година се преселив като дете бегалец во Унгарија. Там ги заврши сите школи, мегино два универзитети, и работав како асистент професор на хирургија до 8 години. Во 1973 година се исели во Канада. Во 6 години ги положи американските и канадските испити, и во 1980 година во престолината на Канада, во Отава, отвори првата клиника за естетска хирургија и завршува само 5 операции: трансплантација на косата, пластика на лицето, на грдите и на очите, и за липосакција. И работав до пенсија до 2006 година. Сетне одав на мој син да му помогам во Будипешта, којто има клиника за трансплантација за косата. Ево во кратко слушнете кој е Левтер Манце. Јас ќе додадам дека во 48 година тој помина низ Лубино и на 1 август ова година тој дојде повторно во Лубино после 70 години да изрази благодарност на селаните во Лубино за се што направија за децата бегалци. Докторот, ти си доста активен со морална и материјална помош, помагаш доста организации и сето тоа. Меѓутоа, моето прашање е: на 17 септембар во Нивици се потпиша договор меѓу Република Грција и Република Македонија. Зошто го одбраја Нивици? Овие меѓународни договори се потпишуваа во големи градови, во Атина, во Скопје, во Дејтон, во Вашингтон, во Брисел,
а Ципрас одбра во Нивици. Зошто? А прво за името со многу во 1992 година, кога Киро Григоров дојде во Отава, премиерот ма покана на ручок да бидам со Киро Григоров. Со Киро Григоров, кога се врати дома во јануари 1992 година, преку Џон Битов ми се обрати до мене да му пишам писмо на Министерството на внатрешните работи на Канада да признава Македонија. Така почна мојата борба за името и за 25 години со многобројни политичари широм свето, од Солана до Тони Блер и други, и мислам дека голема роля играв дека Канада и Унгарија призна Македонија со ставното име. Мојата книга, мојата борба за македонското име, сега се појави во Скопје, е составена со кореспонденција со лични политичари од цел свет, од Канада до Нов Зеланд. А за Нивици, што ми велиш, Бошко, многу во срцето ме боли, зашто во 1945 година Грците 45-та година грците дојдоа, ги собраа мажите, 72 мажи во село Загоричин, ги калдоа на затвор и татко ме го осудија за доживотно, ама после 16 години го оставија на слобода во 1961 година. Поради тоа мој брат Стефо се оплаши многу, во 1946 година излеза партизан, мегу првите партизани во Вичо, и во 47 година кога отиде на Нивици и на Герман, кога виде тамо има македонска школа, то му го каза на мој среден брат Харила, којто имаше само 17 години, и тој излезе со партизаните и многу брзо го фатија, го стреляа во Солун. Само едениот брат Мити остана во селото, ама во крајот тој излезе партизан и тој се исчезна во Грамоз. А мајка ми Цана, поради тоа во 41 година отепаја. Сега за поради тоа многу се интересирам за многу со историјата на ДАГ, на Демократската армија на Грција. Добро знам дека на 31 јануари 1949 година грцкиот комунистичка партија во Нивици, близо до Нивици беше една пештера, таму беше политбирото на грцката комунистичка партија, и решија дека ако ДАГ, Демократската партија на Грција, ДАГ победи, тогава ние македонците ќе имаме право да се уцепиме од Грција и да формираме Народна република Македонија. После 12 дена, на 12 февруари, 8000 партизани пратија од Вичо во Лерин да го напаѓат Лерин. Во два дена борба се отипаа 1200 партизани, утија 1000 македонци и 200 грци. И дури ранетни македонци ги закопаа во една нива таму, катастрофално нешто станата. Мој брат Стефо чувствал таму, ама преку планината од Буш се префрли во Нивици. Во тоа време наши партизани секој ден 1-2 влегваа во Народна република Македонија и се предаваа, дезертираа. И грците се плашеа дека и Стефо, којто три години се бори, три пата беше ранет во албанските болници, дана и тој замини за Југославија. И во тоа време отворија школа за македонци главно, за македонци офицери, зашто немаше ниту еден македонец во главниот штаб на грцката, на Демократската армија на Грција. Така, шестнеделна школа заврши мој брат Стефо во Нивици. Во тоа време грците собраа 700 партизани и го издржија вториот конгрес на НОФ, Народно-освободителен фронт. И мој брат таму имаше школа и учествувал. И таму Захаријади, генерален секретар на грцката комунистичка партија, па го повтори, којто се појави во партизанските везници, дека ако ДАГ победи, македонците ќе имат право да се отцепат од Грција и да формират Народна република Македонија. Аба на крајот на април, а заврши школата, и го пратија во Грамоз, и таму во две недели на 8 април и бомба го погоди и така се утепи брат ми Стефо. Ама пак ти не ми одговори на директно прашањето, значи
Договорот подпишан во Нивици на 17 јуни е затоа што во 49-та година му обеќа, со други зборови сакаше Ципрас да ја поништи таа дата, да не се памти. Да. Реко дека на март 1949-та година во Нивици 700.000 македонски партизани собра таму, там беше вториот конгрес на НОВ. И на вториот конгрес на НОВ повторија дека ќе има на Народна република Македонија. Ама Ципрас беше член на високо позиција на внатрешната грчка комунистичка партија и сега сакаше тој договор, капитулацијата да се подпиши во Нивици, така да го избриши од историјата на грчката комунистичка партија, дека грчката комунистичка партија ни даде ветување дека ќе имаме право не само на името, туку да се отцепиме од Грција, да формираме Народна Македонија, Народна република Македонија. И точно таа причината дека ги собра македонците во Нивици да капитулираме. Да капитулираме. Да. Драги слушатели, ево слушате од доктор Левтер. Е сега другото прашање е на 30-ти доктор Манче Левтер, на 30 септембар ќе има гласање. Дали ти ќе излезеш да гласаш, ако стигнеме се разбира сме тука во Мериот хотел во Франција, или ќе бојкуваш? Ако гласаш, зошто ќе гласаш? Ако бојкуваш, зошто ќе бојкуваш? Сите ќе бојкотираме патриотите. Сите патриоти ќе бојкотираме. Зошто? Зошто? Ке бојкотираме зашто ова е капитулација, зашто ние 28 години се боревме за ово име, тоа наше име и во грците го знае добро, и во Библија така е, најголемиот грцки филозоф Демостенис рече на времето на Филип дека македонците не се грци и оттаму не може да најдиш нито еден честен роб. Причината е сега за договорот што го подписаме, а да си го смериме името, не само името, туку ќе го смериме идентитетот, јазикот и културата. Со грците ние во 1995 година на 13 септември имаме подписано договор во Скопје и во Атина. Го подписа од наша страна со договори Киро Григоров, го подписа Стево Црвенковски од другиот ден и грчкиот министер дворешен работи во Нјујорк, дека првата страна, то беше Грција, нема да блогира втората страна, Македонија, ако се појави за меѓународни, да учествува на меѓународни организации. И сетне, ние отидоме во Хаг, на највисокиот суд на Обединените нации, кога од 16 суди, 15 на нас ни да дава право, име право да име Македонија, да се вика Македонски и Александар Македонски да е наш, ама еден од 16 беше против, тој беше грцкиот судија. И сега, ако подписаме ова што го подписаме, до сега ни велија големите сили. Добро знаеме, ако Америка сака во еден ден ние ќе влеземе во НАТО, зашто во Букарест решија дека на амбасадорско ниво ќе имаме право да станеме член на НАТО. Ама сега што ќе стане? Ќе стане грците од комунистите отворено го велят до Лаос, до фашистите, дека зборот Македонија да не го има. Тие ќе не предлогат, кога ние ќе ги капитулираме, ако излеземе на референдумот и ако го смениме името и на Обединетите нации станаме Северна, на 140 држави му рекоме дека сме Северна и сетне треба Грчот да продолжи. Грчија, за да влеземе во НАТО, прво треба да поминиме преку грчкиот парламент. Грчкиот парламент ќе бойкотира и ќе бара зборот Македонија да падне за да влеземе во НАТО. Тоа е прво. Второ, сетне за Европската унија. За Европската унија, секоја Европската унија има 135 поглавја. Од тие секој три поглавја, секоја 28 држава може да набойкотира нас. На првото, на второто и на трето, грчкиот парламент ќе бара ние да го смениме
да го смениме идентитетот. На првото ги барат за НАТО да станеме Централна Балканска република, на второто за, НАТО, за Европската унија да станеме за първи, втори и за третиот, да го изфрлиме да станеме славомакедонци. На четвртиот, петто и шесто ги барат од нас македонскиот јазик да не се вика македонски, туку славомакедонски. И на седми и осми да се откажеме од наша историја. Сакаме или не сакаме, си го сменаме името, во Обединената нација влегуваме со Северна Македонија. И сетне, не можеме да станеме назо Република Македонија. Толку години се бориме за Република Македонија, то е невозможно. Ке почнат од почеток работите. Ама, ако издржиме, јако велят сега политичарите, нема план Б. Сега, или сега, или никога. Не е вистина. Нас сакат да накладат во НАТО, поради сака да има НАТО од унгарската граница, од грчка граница, НАТО слободно да помине меѓу нас, Македонија да стане член на НАТО. И главното е тоа, сите го знаат, против Русија. И ако ние треба да влеземе во НАТО, толку намоля да влеземе во НАТО, тогава тие ки може да накладат нас во НАТО со референцијата поранешна Југословенска република Македонија, таму Грција не може да блокира зашто загуби на Уставниот суд на Обединетите нации. Тоа не е вистина, дека или сега или некогаш. Има план Б. И план Б е референцијата да влеземе во НАТО со поранешна Југословенска република Македонија. Така установува името, установува јазикот, идентитетот и се што ни треба за нас. Драги слушатели, ево јас прв пат можам да слушнам ни деден политичар, не сум слушнал изворно сите овие факти што ги зборува доктор Левтер. Јас му честитам и да кажам дека во овој момент, т.е. вчера и денес во Детројт се наоѓа председател на Република Македонија Тодора Георги Иванов. Од името на нашата радиопрограма Оро Македонско, јас и доктор Левтер го поздравуваме, му посакуваме пријатен престој во Детројт и веројатно го поздравуваме и му честитаме што тој издржува во ова борба за бойкотот. Левтер, јас ти изразувам благодарност што си гостин на Македонската радиопрограма и дај Боже твојот глас да се слуша ни цела Америка, ни цела Македонија и таму кај што треба. Сакам да ви поздравам сите патриоти македонски во Америка и во Канада. Јас сум многу активен во Facebook со името Левтер Манче или Слобода Манче. Саборам за името 28 години и секој ден саборам во Facebook да го бранам нашето уставно име Република Македонија. Благодарам. Сите песни кои денес ги слушнавте можете да ги купите во Сенатор Музик кој се наоѓа во пазарот на Битола. Со ова, драги слушатели, нашата радиопрограма Оро Македонско за денес ја завршивме. Слушајте идната недела на иста радиостаница и во исто време. За сите информации телефонирајте Микај Мене Бошко Рајчовски Пелистерски на телефон 810-335-5552. Ви посакуваме пријатно неделно попладне.